Možno je da ima odredeni promeni na ovoj podnavodnici deciden stav, s oglед на фактот дека пред неколку дена одредени пратеници дадоа дисонантни тонови кои што не кореспондираат со овој став на партијата. Предпоставувам дека ќе бидат употребени сите сили да се изврши притисок да го променат својот став и тоа мислам дека би било погубно за ВМРО ДПМН, бидејќи тогаш ќе дојде до едноставно распадење на партијата. Се е можно, значи отворени се сите карти. Очигледно дека овој притисок од страна на меѓународната заедница и од европските народни партии е во функција на обезбедување на тоа мнозинство. Не може, мислам во овој момент се уште никој да прогнозира, никој не може да гарантира, бидејќи притисоците се од една страна, меѓутоа претпоставувам дека притисоци имаат и од граѓаните кои што беа против преспанскиот договор, односно кои што не излегува на референдум. Логично е дека ако не се добие двотретинско мнозинство да се распишат брзи предвремени парламентарни избори. Меѓутоа брзи парламентарни избори во согласност нели со изборниот законник, односно со пржинскиот договор. Во спротивно се паѓа во вода.